Не, я сакам створяй, може ќе ме фатиш добро. Фајте само цело во напад да се фати. Не го покривам, по лево дам или малку поназад, да не го фатиш. А, ако сакаш. Така му можеме да не година. Ај уште голе се. Па зашо не ќе? И под во допадот ќе дојде. Така. Па не ме мислам. Ама зашо не ќе стискам ново? А? Не објаснам нешто на тој за прага. Аха. Тоа се за не. Аве из небе из места.